Во вестите на Емнет телевизија ќе гледате. Указот од Државниот инспекторат за локална самоуправа и во интерес на граѓаните, советниците од ВМРО ДПМН во Штипке ја подпишат свечената изјава со уставното име на државата, потврди за Емнет координаторот Душко Иванов. Реализиран проектот за намалување на лажните вести и дезинформации во Штип, финансиран од НАТО, подржан од образовните институции, Војната академија, медиумски подржан од нашата Емнет телевизија. Утре на владина седница ќе се презентира новата предлог мерка за стимулација на матичните лекари за секој вакциниран граѓанин. Олеснување на сегашните рестрикции нема да има. Пронајдено неовластено чување на оружје во Кочанско. Три лица се лишени од слобода. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.